Митлата од властата не го потфати МКЦ. Ваков апел упатија повеќе од 250 културни работници преку отворено писмо до премиерот Зоран Заев. Режисери, писатели, актери, архитекти, музичари и активисти се само дел од долгата листа на уметници кои бараат актуелниот веде директор на Младинскиот културен центар Русе Арсов да остане на функцијата. Во писмото стои дека пејач од Бини Шакири е тој што го прославува новото директорско место. Но според подписниците на писмото, не е важно дали е тој или некој друг. Кадровски решенија велат не се потребни. Не се работи ниту за Бени Шакири, ниту за било кој друг. Конкурсите се јавни, отворени, на нив можеме да учествуваме и вие и јас. Се работи за тоа дека актуелното раководство е квалификувано, целиот свој животен век работи во таа институција, суштински ја познава, има искуство и на независната културна сцена и во јавните културни институции. Тимот креативен со кој што раководи е сосема задоволен. МКЦ не смее да биде жртва на лошите одлуки во културата. Смета писателката Гужаровска и вели дека не треба да се уништи она што функционира добро. Единствено поради тоа што се работи за една многу успешна структура, се работи за еден страшно успешен тим и се работи за една многу голема група од независни уметници, културни работници и публика која што навистина добро ја познава независната културна сцена, која знае дека ова е навистина многу функционална институција во Македонија, ако не една од најфункционалните. И ние едноставно не сакаме таа институција да падне жртва на лошите одлуки во културата за кои што сме сведоци во последните неколку години. За промени во раководството на МКЦ, од влада вела дека немаат ингеренција, одлуките се на град Скопје. Од кабинетот на градоначалникот Шилегов пак вела дека процедурата за нов директор е во тек. Во предвидениот рок на конкурсот се пристигнати две пријави, чие разгледување беше одложено поради изборниот процес. Откако ќе бидат разгледани пријавите, сите кандидати што ги исполнуваат условите, ќе бидат предложени до градоначалникот, кој треба да донесе одлука за избор во рок од 15 дена. Дали Бени Шакири ќе стане директор во МКЦ, не е познато. На прашањето од Канал 5 до Шакири, кој е неговиот став за писмото во кое се споменува, кратко одговори дека нема коментар.